Неврологијата побарува користење на врвни алатки, бидејќи се соочуваме со сложеноста на човечкиот мозок и нервниот систем. И токму за тоа од голема важност е постојано да се надградува опремата која се користи во работењето, како и со новиот апарат за електрофореза на протеини во ликвор, кој е донација од обложувалницата Моцарт на иницијатива на Националното здружение за помош и поддршка на лица со мултипла склероза. Упатувам голема благодарност и на обложувалницата Моцарт за несебичното заложување и помошта која ни ја пружа во набавка на апаратот електрофореза за потребите на нашата биохемиска лабораторија. Моцарт е општествено одговорна компанија која досега има донирано во голем број клиники. Овој пат ете дојде редот и на клиниката за неврологија. Имавме многу добра и успешна соработка. Барањето за овој апарат, морам да напоменам дека ни стигна од претседателот на Здружението за МС, тоа е господјата Ана, и таа подоцна ќе каже. Нам ни беше навистина многу големо задоволство што успеавме да го направиме сето ова, бидејќи знаеме колку овој апарат е важен за клиниката, а посебно за сите оние кои што се соочуваат со оваа болест. Нашата соработка и со клиниката, и со Здружението, па и со Министерството продолжува и понатаму. Сметам дека овдека самото Национално здружение за помош и поддршка на лица со мултипла склероза си ја оправда целта на своето постоење, затоа што, но тоа не значи дека ќе престанеме, нели, со самата набавка на овој апарат, туку ќе работиме се повеќе и повеќе во интерес на пациентите со МС и во интерес на обезбедување подобар квалитет на живот на лицата со МС во Македонија. Тој е апарат со висока сензитивност, висока специфичност, и истиот ќе овозможи рано откривање пред да се појават симптомите кај пациентот. Со тоа рано откривање, рано дијагностицирање, ќе дојде и рано воведување во терапевтски третман и намалување на инвалидитетот, што е карактеристика за оваа болест.